Вирка Јоргиевска потекнува од Трново, мажена е во Црцурија пред повеќе од 60 години. Денес ова храбра мајка има 86 години, родила две деца, Кирка и син. Кирката е мажена, но за жал синот Благојче, додека бил во војска поради игра на војниците, со цел тие да си поиграат со него во 80-те години скокнал во река, мислејќи дека ќе се пука врз него. Кога го нашле, тој веќе бил премрзнат, но од стрес добил и пореметување на свеста. Денес тој психички не е добар и е терет на чување на неговата стара мајка, која го гледа и внимава на него. Живеат со нега и инвалидска пензија наследена од незиниот сопруг. Старо сум, ке рече баба Верка, но сигурно Господ ме држи за да му помогнам на Благојче. Тој сам не е способен да се грижи за себе. Час се смее, час плаче, час зборува смирено, час почнува да вика. Некогаш одбива да ги пие лекарствата, па состојбата му е уште полоша, ке каже оваа напатена жена. Нема сила ни за себе, а ни да чува болна личност, но на светот, зарем од мајка, похребро нешто има. Затоа таа се пријави да го стави срцето на дланка, за да добие помош за лекови, храна и мало реновирање на куќата, за таа да не падне врзнив, но и да ја продолжат мисијата на нивниот супруг и татко, кој пред многу години застана, зашто тој рано го напушти овој свет и ја остави баба Верка сама да се мачи. Во Крива Паланка сме на улица Димитар Влахов 26, местото каде пред 30-40 години баба Верка со својот сопруг и син се преселуваат со убави надежи и убави желби да живеат складно во еден нов дом кој што останува недоизграден. Сопругот починува, синот се разболува, а таа мака мачи еден денес со болниот син. Добар ден. Добар ден. Баба Верка, Оливера, како си? Јас се Верка викам. Јас сум Оливера од Срце на Дланка. Веројатно, вашиот негувател ве пријави во нашата емисија, бидејќи тешко живеете. Тешко живееме, веќе видите, улезнете, тешко живееме. Што ви е? Болни сте и нема пара, не стиза за лекове и за леп само. Од каде сте? Кога дојдовте тука да живеете? Па, не знам која година, ама има 93-та до Матино, како умре татко му на Благојче, е, ние горе у село седеме, току 7-8 години да седеме, и после дојдоме обдева. Меѓутоа, куќата остана недоправена? Е, па татко му што прави. И тука остана? И тука, ја решење доби, 4.000 и 300 динара татко му пензијата на следионе зема, посташно зема и валицка. И толку земате? Не, придадува се го здимам 15 или 16 или ми донесе. Онај ден та... И нега за детето, за синот? И негата, ја му го зимам још негата. Не. А што се случи со Благојче? Тој беше здраво момче кога беше млад. Па здраво си беше, идеше си там, по овчари, по девојки, свакаде, учи си, осмо си заврши, гимназија си заврши, поиде во војска. Иде во војска. Што се случи во војска? Во војската се случи... Држи се за мене, да не паднеш. Случи се во војската, там како е, ошле ова време, сак не могу да памтим, но одамна. Пред нова година или по нова година ли војската ошле у неко шуму прилет, да на невиде да си права војската. Оно како при пуцале у ритилу вир, у вода. Скукнал во вир? Си сплашил? И сплашил се и оту. И оно, на нас не те да ни пишете, они го у болница што лежало и сцепило тој документите. И премрзнал, кога го нашле, бил премрзнат? Премрзнал у болница го, некој десетарлије водник, кога ја дека сигнал бе. Кад го одбеја татко му у Скопје, кад го одбеде, ногата му врест од ново така зало. Ама 7-8 месец така виде. Јеве, те дека живеем, те како овде беше здраво. Тука може да паднете, скалите се скршени? Ба, скршија се, скрши се све, иде и така. Падињам, падињам, па да трчам. Дојдат комши, кад са туа, но изојдат си на работа, една ме многу чува, чеке многу сам и калонјиви. Но дојде и ќерката, поистерат ми, она ми донес. Овде нема ни патос, ни ништо, черги сум постелјала.
Niste sa suprugot pučina, a vije ne dopravite ništa od toga? Ništo, samo prodala ja kravi dve čuva, pa prodala me to ni voda, taj den komši uvede i tak dojde o me. Tuka? Tuka ne živete? Tuka živem. Te. Dobar den. Dobar den. Kućata može si da ni dopravite, da pomognete nešto vije da ve. Vije ste Blagojić? Blagojić, da ni kućata dopravite, ni padne terasata i stepenice. Da zašto ne dopravivte do sega? Što vi se slučili? Ne, ne, deka se po bolnici, mi tvojica ta po bolnici. Deka malku zima. Mene so prea malku zimam pari. Ona je boba verka zima. Kuća to da može da ni dopravat. Pa sada i ovuci će ni padne. Će ni padne terasa. A vi je bolen ste? Po bolje se, on ne mogu idem mesec i nek se udara malo. Ja pijem ništa, ne pomaga. I majka vi je stara. I ona je stara. Bojna se sprema. Će prebat Amerike i nastavnih peta. Sve se stravule, znamo i sve, bojna se sprema. Tuka živete u ova soba? U ova soba živeme. Ne nam, pupo, kako... Digni, digni da vidi doktoru. Digni, digni da vidi doktoru, pupo, kako mu se izduva. Digni kvanelata. Te, te vidite li? I neće da ide. Neće da ide na lekar. Ali nema lek, ti znaš. E, vidiš kako. E, i te tako. So smuka žive. Pa, čerka da dvoje razdumali. Ajde, mamče, će te vodim kada mene će. Da, ne mogu, reko, ja iskreno, gde da si umrem, mata kuća, ako. Što će biti sa Blagojića posle vaša ta smrti? E pa ja umrem i nema da znam što će biti. Što će biti. Ja će ostavim prokletija na čerkata. Se strani će da čuvaš. Nema da te čuva, ne. Ona obole i ona obole. Ona ima veni popušteni, ona ima 300. Kojke te čuva Blagojić? Nema da te čuva, ona si kaza. Što ki bi da so tebe posle smrta na majkać? Se strani mi me čuva tu i da si sedi. Ne veruj. Blago će mali ti od cigare tu kad će si sedi, blago će. Baba Virka i na 86 godini si ušte drži kuketa na svoj ramenici. Murak je reče ta poradi Blagojiće, sin mi, koji nimaše ubava sudbina. Od 80. do 90. gi gubi svekorot, svekrvati i suprugot, pa sama gi odgledala sinu ti kjerkata. Od crcurija se presirile vo Kriva Palanka i imale solidan život, sve dodeka Blagojiće poradi trauma od vojska, vo koja poradi vojnička igra primrznal vo Rika, podocna dobiva poremetuvanje na svesti i psihički problemi. Od toga baba Virka se griže za sinot i žive težok i monoton život vo kuketa, koji vek je vo raspaljanje isto kako i nezinata sila. Arno živeješ, misli. Mažo tu proviš ti prvo ti, ama zama i valitska penzija, ne po staž. Imate dve deca? Dve. Maško i žensko? Devojče to je pomalo. Sestra mu pomalo, ama ona se ponapred oženi tamo. 65, 59. Kada si rodan? U selu, u crtorija. Selo po sebi ka mala crtorija. Tamo učeše, koga biće pomlad? Učeše. 93. muš mi kako umre. Ova beše, ne beše do toku bolno, pa nešto pa zaraboteše, pčeli čuoše me, ovci imaše me, prodadao me gi odmah, kravite muči čuva, pa odnemogo. A tu nam do odime si zime ovde, u maj meseci skočime se u selo. Sadim se tam gradina, sadim se kantiri, zdrava si be. O, svinče si čuvam, ama posle od ne mogu, ja ne znam to. I ova je vaša kuća? Na naša. Od suprugot? Od njega. On je pravi. On što pravi, ova posle nije. Prodado ja kravite, ta tu jedan komšija voda to ne uvede. I vide ovaj, sve na ruki pereše, oni gradonačelniku me tu pomogna, dojdo ovde, i negovateljkata, dojdo i drugina, dojdo. Imaš jedan krevet ovde, Blagojiće leješe na nego, sako ono popuštilo go. Ama tija, kako kućata ponapravime,
4 kreveta imaše mi u ta soba i ovde imam, ono nema ni patos, ni parket. A on je kupio gore te oskapase. Kupio me se razbole i patos na gornji osprat, i parket, i patos, i pločki, i 50 džaka cimen, kamen. Zlogojče se sluči, u selo si završi 4. delenje, blizu tam nije. Tova škola, a tamo Dubrovnica podalečko, 8. završi. To je beše Zdravka kod deta? E pa Zdrav beše, ama malečko kad provodi, provodi krivi. Ama nije go nosim u Skopje, nosi komaj 2 godini gips. Gipsov si napa nekoj kako aparat i tako kako železa nosi. I čančenje na kukovete imalo. Završi si gimnazija na proleto, kad gi raspuštija, najesen ojde u vojsko. Tito kad umre, u Prile pošle u neko šuma, vojskata go, si manevri tam da si pravat, vojskata go odbele. I ono kako je tam u tamno, to upadne u vir i zamrzne. И војската се збрала да сидат у касарната и виделе него. Почнала го тражат благо. Нашле го и едва некој водник ли е какав је бил десетарли. Отправи ка двој панталони носеше тија, него едва ги отправил, но замрзнало. Ама не теда ми ни пише, татко му беше много свесен човек. Тео је да иде, да му извади теше да си зима воена. Пензија дојде после, дојде од војската, така, видиме го не баш како што беше, не така. Денес болни и безпомошни се и Вирка и Благојче. Благојче пие терапија, баба Вирка треба да ги оперира учите, но финансиите се минимални и не стигнуваат. Имаме колку за липче, ке каже баба Вирка. Не ми се живее повеќе ваков живот во куќа која се распаѓа и со толку многу болести, но изгледа дека Бог ми дава живот за да не го оставам Благојче сам, ни солзи ке рече оваа страдна жена. Неја единствена желба и е синот да не заврши во некоја институција во која нема да се грижат за него и барем додека се живи и заедно да може малку барем да се помогне во поправка околу старата куќа. И татко му го одведе у Скопје. Одвега да го довидат што му е на ногата. Рекле, на това и на това дато ќе го доведе што му оперисуват ногата. И ми оперисаа ногата. Несо му е на јамболија на доктор што го опериса. Ама тоа, пика после плочка и му куко, и до коленото има шитка, не те да иде да ги извади. И сад те год не може да оди, оно си идеше. Почна да ме болят скуковете, не могу да оди. Бег излекувал ногите у Бојановац и Дона Банја, бег излекувал ногите. Па почија да ме болят и жулеве ми искочија. После се поболе, ево не могу. А што те стана, Благојче? Не могу да оди. Не могу и леп да јадем, слабо и леп јадем. Таква му е диагнозата, у Бардовци го оставја. Од тогаш што премрзна, од тогаш ли се разболе психички? Од тогаш, како му перицаа ногата, како од војската, тој е некоја оживело му, некоје стравове, некои упли. И сад така почна и све што најде книга, све писуј по книгите, нешто си писуе. Колку време лежеше во Бардовци, Благојче? Па, по 2 недели лежи. Подобар ли е таму кога лежи? Он лежи, не ќе аповете да пие за тој, а нака не да лудуе да прави джеп аповете. Те и сад негоателката, кад му ги даде, а мене, кад му ги ја дадем, слава од не те да ги пие. А и ја пием се, сак додија скоро висок ми притисок. Но јас сам се манала, викам и матичнија, ти го него гледаш, а ти си се напуштила, викам, ја ако сум, ако ти си умрем, ја си избекува веко, не треба више да живеем, но ја заради него живеем, ќе остане само, а не е такво да е снаодливо, да изложе нешто, или да се снајде, или да земе, или да... Оно нема со скомшија изкарано.
ono nema sus nikog lošo da produme ili da cuje nekogo ili da gađa ili da nešto da mu pravi zlo ili da kradne ili toko je mir. Svi te komšije go saka. Što ke bide so Blagojče posle vas? Se toj, znam Božem da go zeme tam sestra moma, ne. Nas je na razvole. Sinovete, jedan je u Italiji, jedan je u Germaniji. Ne znam, tu će se vidjeti, da manem cigarice, neka tu će si se vidjeti. Nema koji da me čura, će ostanem samo na Faragutim i on ne može da stanuje. I onako čak godin, 8 godin, neće umreći, ostanem sam dete. Nema koje da me čuva, tvoj će se rim će zijem. Lep će zijem na prodavnici, ima prodavnička blizu. Onda je oda nafta. Tvoj će se rim, to će pravi. Ma me majka mi čuva, ama nema što da mi čini. Pa teško mi je. Što će? Pa će zgarati, ja ću u nemirki se odgarati, ja. A čerka pa će prokleti ostaje. Za kada godine sad bude Mirkisar? Pa negde otiče go ja u Bardovci, ja ode Mirkisar za neke godine na drugo mesto. Za to bi je žal? Pa neće mi je žal. Znam, sve si znam, ja gimnazija učim, vojska služi, sak se ispopale. Sak se ispobole, bez i aren, bez i nogice mi, beod ne male da me boljat, sak mi i nogice boljat. Nema koji lep da ni donesi, ima me nego vatelče, lep ni donosi. Da moš kuća da opravite, da ni doprava toluci i fasada, da udarat će padnat. Stepenici si terasa da će padnat, da ni pritisnat. Da moš da opravite kuća da ni doprava, voluci i fasada saldaturat. Oni je zema kredito, Štipska banka, ta lepenka je sa taj komšija, ta tatko mu i moj tatko pravija kuća, ta Štipska banka kredit zema, nemaš ja pari, ta napravija kuća. Ta od desetine u selu je padnalo, sve jedan komšija ukradna, i kazani, tubi, i lonci, i lopati, i matiki, sve ukradna. Na race perevte? Na race prado, skoro. Koliko, ja ne znam, koliko dve godine ili dade mi mašina da gradonačelniku od opštine. A sega u ovaj moment? I oni vika stara žena, a koliko veli drej postavljala pereše, ja mnogo veli. Kako bi pominuva den od Verka? Tako, su televizoru kako mi dade, Bog zdravlje da mu dade na gradonačelniku. Leži mesedi me, negovatelka da dojde. Da to sak ja pomaga god pisi i ja se čistim, ama ne mogu ni preko smukalkata da je uključim, em ne vidim, em padinjam mnogo, padnem ti. A zašto ne gledate? Imate perda? No tova perda, to ić ne vidim, ono i oni reko i ovaće, no čari kupuva. A zašto ne operirate okota? Pa zašto? Koji će me vodeše? Ne mogu da go... Не го остави ми така, лъжа ми се чини, де, а со слова си видиш, съкпи со с десното от не видо, по-малко види. Пензичка взимаме со пензичката, пензичка не дава. Колко взимате пензия? Татко ми у руднико работил до бревата пензичка. Накъде 13 надарки ли са съквика, че я че ги прикачиме. Той с пензичката има за двоицата. Има. А ти колко взимаш? Koliko zimaš ti za njega? Njega 4,5 arki, sak 5 prikatile ga vika se ja. Tražit mi za kuća da porast, ja ali nekad će mi najdem. Za kuća da mi tražat porast 4,5 arki. Nije, nema me pari, zaborčuje me se. Zašto vi stigat parite ovom mjesecu? Zašto? Za let i za lekove. Za lekove kuku edba prekarane sa sama, sa mizerija za lekove i za... Никогаш не смееме да се откажеме од тоа што го сакаме и тоа што би не направило среќен човек. Секој ден, чекор по чекор, треба да одиме во правец на остварување на нашиот сон и да ги сочуваме меговите за оние кои ни значат.
Cvitanka Mančeva od Orovica vuljo je 1983. godina se maživo podareš. Živjele harmonično i srikno se dodeka nisa razbolel jedan od sinovita. Učel vo specijalni učilišta, se žalel od depresije i stravovi imali otež na tvit. Na Cvitanki ima ušte jedan sin koji poradi problemite so suprugata vo rodni od kraj, moral da zamjena za Avstrije kada nisa rešile, tuko naprotiv se prodlabočile istite. Poradi teški od život i stresovite bideki bil neosnovano prijaven od suprugata tamo, ja kaže Cvitanka. Во Австрија синот бил прво притворен, а потоа однесен и во психијатриска болница. Таа не знае каде и се внучињата, кој ги чува. Најмногу тажи понивно и по синот Ване, кој минатото лето пред нејзини очи починал. Ако беше болен, барем некој човек ми дишеше во куќа. Камо среќа јас да починев на негово место, додава таа. Починат е и супругот, па денес Цветанка, тажи и жали сама со надеж дека барем вториот син од Австрија некогаш ќе се врати. Да беше супругот жив, немаше да ме остави вака неподвижна во постела. Тешко во моментов нова тажна мајка, и што плакала додека го лечала Ване и западнала во големи долгови. Но не сака да умре со долгови кон државата. Болна е, има и шекер, висок притисок, неподвижна е, а пензијата ја дава за подмирување на долговите. Нема како да купи лекови, нема ни за дрва, па седи во ладна просторија и дење и ноќе. Немала средства ниту за нагробишта кај синот, па затоа замолува за помош да ги подмири во болницата во Скопје долговите за Ване, за да може што е поскоро мирно да легне покрај него, зашто нема веќе волја за живот. Најтешко за еден родител е да го изгуби детето. Денес ќе ве запознаеме со тешката животна сторија на Цветанка од Радовиш, која што пред 6 месеци го изгуби едното дете, другото е болница во Австрија. Пред неколку години го има изгубено супругот, а денес таа е неподвижно, тешко живе и смрзно во оваа зима. Добар ден. Добар ден. Цветанка. Јас сум Оливера. Јас сум од Црца на Дланка. Ве пријави сусетка од селото, која што ни кажа дека живеете тешко во моментов и дека немате како да поминете зимата. Да. Што ви се случи? Како дојдовте до овој степен? Дојдовме од 2018-та, се преокренана назад ми сум. Мажу ми се почина. После тоа, па со Ванто настана проблеми, видот почна да го губи и сега оваа лето почна видот да го губи, требаше да се оперира, немах финансиски средства. Го несов на комисија, другиот ден дојдовме, падна на дворот, го несов во Скопје со скршен колк, нога во целта. И за една недела доби некоја инфекција таму, ми умре дето, ми почина. Што е трагично, сега долго ме западнав. Од тогаш не можам да се очистам. Долго да го чистам. Не можам дрва да си купам. Како се направи тој долг од 90.000 денари? Се направи за Ване од кога лежеше во болница. Каде лежеше во болница? Е, по 8 септември у мајка Тереза. По државните болници во Скопје? Да, да. И не успеавте ниту да го излечите? И долговите ми стоат неисплатени. Го изгубивте и детето, а сега? Да, почина. Сигурно тоа би беше најтешкиот. Најтешко, как не за мај, за еден родител дете да почине, да изгуби. Најтрагично. Сега пензијата, како ја распоредувате? Колку земате пензија? Сега 13 ми дојде. И таму давам, по 100 евро давам таму, другите, ето, за терапија, за комунали, у мене немам ништо. Не останува. Како го поминувате месец? Тешко, многу тешко. Тешко. Не можам да идам на лекар. Вие од како почина детето добивте и удар? Да. Што ви се случи? И што ми се случи? Отидох на гробишто, ме однесува, кога дојдов легнав и сабали, не можам да станам. Раката ми е кочена, ногата ми е кочена и другата ми е оперирана и таа треба да ми се оперира. И вали. Не можете да се движите? Да. И со левото око шекерот ме откажува и он треба да го оперирам. Не имам средства. Имате и шекер. Прицук имам, над 200 ми скачува. Три пати денно терапија пијам за прицук. Тешко живеете? Да. Многу тешко. Со здравето, најтешко. Но сигурно, повеќе го мислите детето во вие? Да, да. За детето ми најтешко. Што би посакале за него? За Ване, да можам долговите да ги одолжам,
кутин кај него да немам долгове. А за Зоки сакам да му оздравее дето како си ти он да ми дојде да го видам, дека сум жива. Друго, таа ми е најголема жива, да го видам, да угуштам, да го прегрнам. 4 години не сум го видела. Што ми каже от тоа знам, ништо не знам друго. Семејството на Цвитанка било складно и хармонично и не се надивала дека еден ден ќе моли за помош. Се започнало пред неколку години кога еден од синовите Ване, се уште тинеџер, почнал да се жали дека не се чувствува добро. Несваќајќи ја ситуацијата сериозно, состојбата му се влошила. Тој го изгубил видот и западнал во депресија и анксиозност. Така живеел со години. Вториот син на Цвитанка, Зоки, се оженил со девојка од селото и се било во ред додека се забавувале, вели таа. Во меѓувреме од тага и стрес починал и сопругот на тетка Цвитанка. Бидејќи Зоки немал сила и храброст братот и мајката да ги даде во дом, бил принуден да се раздели од сопругата, а потоа откако се смириле да се пресели во Австрија, каде живее и денес, но сам без децата и сопругата туку во психијатриска болница. Во 83-та дојдов тука. Со мажевта? Да, со мажев. Срекно се ми сто беме. Ема од кога син ми се разболе, се не си преобр на напоку мислам. А кога се разболе синот? Па, он се роди до 7 години не може да збори. Посебе тоа специјална паралелка на ово село го упутија. Таму беше до 8-летка, прозбори. Средна го испартија Искра Штип, заврши со успех 5-ка. Вработија го Елан Радовиш. Но ма некоја депресија, таму оно се жалеше, жалеше, ние не си ја фанавам сериозна работа. Страх и преокрето, главата увидо и... Колку години имаше кога ги прояви тие симптоми? Епа, прилично тука веќе 19 беше, кога го заврши средното школу. Другото дете ви беше тука? Да, тука беше. Кога одлучи да замина во странство и каде замина? И понот кога се... Мислам, во жени, со снаата, она некеше тука, сакаше нас у дом да не даде. Си има они проблеми, она, додека го зеде, фактички доваеше тука кај нас. После тоа некеше, јас деверо не можам да огледам, свекрвата инвалида не може да гледам. Ако не ги дадеш у дом, јас ќе тоа ставам и така настана проблемите. Проблеми, он се пунеше нервоза, се кара. 3 години она беше кај нинте, па дојде, има друго дете, ојде во Австрија, срекно, станува се, сега пак таму настана проблеми, па се остави и така. Отидува во Австрија? Да. Со двете деца? Да, да. Вие знаете ми... едното внуче, второто го немате? Да, да. Само бебе. 4 години, бебе го донесу, от тогаш ко си ојдеа и не се дојдела. Он се после разболе, у психијатрија исто и не го донесува. Глава, прицок, очи, видот и он сега проблеми со видот, со главата има и се уште терапија приема, се уште е под надзор на лекар и се додека не се оправи, нема шанса да си дое тук. Барам уште 1.5 години. Още 18 месеца му кажа. От што друго е болен синот? Епа, вероватно настана, как да ти кажам, нервоза, депресија, натамнавам дечка, он по 10 тагува. Десто се моментално јас не сум запознаен и од мене крият, некој викат од државата била, некој викат други чувал и на мене не ми кажа ото, ти не сум добра. Криво ми за него ми криво, за десто ми криво. И сега за фанто ми много криво. Само се усекам, само стои на нема со никој. Мерот ми он бочина од некој нервоза. Најкубната работа за еден родител, тетка Цветанка, се случила на 8 јули минатата година, кога синот што живеел со неа, Ване, побарал да јаде бурек и јогурт и рекол дека ќе излезе во дворот. Таму добил мозочен удар и паднал. Една недела докторите во Скопје се бореле за неговиот живот, но за жал, тој починал и ја оставил мајка си сама да тагува вечно по него. Цветанка немала пари ниту да го погребе, па соседите собирале пари за да ѝ помогнат. На големите долгови за неговото лечење денес оваа тажна мајка од минималната пензија одвојува повеќе од половина за да подмери долг, остатокот го дава за лекови за да си ја улесни состојбата, а за храна и дрва не ѝ остануваат. Се што сакам ќе рече таа, да го видам Зоки и внучињата уште еднаш, да ги вратам долговите за лечењето на Ване и потоа мирно да легнам за секогаш крај него. Утре дента јас го оставих тука, Ване, што сакаш да јадеш? Мамо, сакам бурек, последно му беше тоа.
Борек и йогурт. И аз отдех от социалната, донесам документ от комисията, кой дойдов. Он седеше тук, нова кревет беше. Вика, мамо, аз ти излезам надвор, ти седе тук. Само ще излезе и овай комшията дойде. Стане, вика, ванто, паднал удар и добиял, на двора паднал. И он от тук надоле, целия ногата, беше му скръс. И го несла, нали, додека го несла до Щип и аз у него бех таков, пиете, целия се издува. И го отнесла за Скопия, го опери сам се явя, майка Ванто Крична се остава. Живя тази неделя, се с апарати, откажам организъм му. Тровани некои добиял там в болницата, некоя инфекция и почина. После от кого не се аз сама, нямам пари, нямам нищо. Ако беше не добро, и пък с него аз ми дише човек тук, сама не бех. Кешки аз съм била, кешки аз. Не да се мачам, да не можам да ходам. Да не можам да идам до ВЦ. Не имам ни копатло, не имам нищо, ако блоковете стоят. Що най-тажно, що се явия, явия се, нема кой да и да го донесе. Пари много терат. Немам пари. От цялото се обирая тук сите, за да го донесеме, за да го погребеме. Много ме кощаше мене. 50 лади, 35 лади, само ще го донесла. Башка погребът. Башка, другите работи, много пари. Сешо събираме тогай и се там тия пари отидала. И сега много дълго ви стоила да трябва да давам у Скопи. Давам, цялата пендия давам, а не е останало за мене. 4 ледарки давам за лекове. Комунали. Не, фактически нямам никакви услови. Сега капах на глава, не имам пари, дръв да си купам. Ова година западнах от дългове. За беля я ована е дала ми се сипа и пералната. Я шо съм инвалида, не можем бърм. Пералната си перех, своя една рака, полека. Сега не можем и това. А и аз трябва да лъм на операция сега. Или левото око и окото ми откажа от чекарот и тая ми оперисана. Не можем она, шо не можем. Сега и ова ми откажа. Сега и удар добиях. Ме пракат на байна, на терапия. Сега ме пракат на снимане на Дубинско, на магнетна. Нема пари да платам. От кай кидам? 5 ледарки има на таксистите, що са ме носили с одето за плакаене. От църквата не ми е платено. Дължите се още? Да, дължам. Как взема пендията тамо? Тамо на мен нема. Лекове, тия лекове, що ги... Аз сега не са платени, аптекарка ще ги даде. Префакят милиони. На докторите нищо не съм платила. Сега съм дужна. Не знам как ти се обдужам. Вилите да беше супругът жив, не ме оставаше вак? Не ме оставаше мене. Супругът да беше жив, он не знам що ке обърнаше. Пак и найдеше края, но за мене няма. Няма мене, аз не можам. Не можам. И няма кой. Как отидете на лекар, кога трябва да отидете на снимане? Сега са от такси. Затова съм задължен на таксито. Сега са такси от тук, където ке ме вземат и ке му донесат тех, що трябва и пак ке ме донесат. Само не можем. Висок прицок имам, шекер имам. На ръбът от нерв имам за тук спондилоза надоле. Плюс колковете ми откажват веке. Па како се движите? Как ходите за туалет? Я си знам как ходам. Никога ще пат, стапче имам, там и щака. Има щаката, сега нещо към майстор и унеся нещо. Там ако паднах, какво пукна това, нали, ще отдържам. Сега с това не можем, с левата. С стапче ходам. Пагам стърново, мето. У вас зима не се снабдивте с дърва? Не, нямам дърва. И нема шанса да вземам. Кое ки ми даде без пари? Кубика колко пари е? Но како ќе ја поминете зимата, ладно? Е вака. Дека да идам? Ай, на кој да кажам? Па комшиите, нека кога беше на Ванто, сите се собираја, нето не можам. Си признавам, много ми помогна. А што на Ването? Половин година. Му вадевте пола година? Да, 6 месеца му вадя. Бивте ли вие? Мене ме носи на гробища, а мете тогаш паднав раката и ногата. И мен ме носи осоколът, ме несла тамо. И ми сакам да идам, майка съм. Сакам да идам, и мен ме несла. И донесла тая комшика на количка дръва.
Ва комшика, другата комшика, все они собера. И шо треба за един, они направи и собера, и все шо треба. Помогна. Тая ми донесе пиперки, другата ми донесе компир, другата ми донесе билошо. Нека другата комшика ми взе мала прас и две зелки ми донесе. Знаето ти нямам, не може да купам. Взете и шо донесе за наванто, тук е таков обичаен, нали, още 4 кила имам сутай. И аз и толкова сама не можам да... от чикеро да ядам, прицако не можам да ядам. Що има това? Затова не се умира, него от болеста не можам. Не можам да ядам. Болките не може да ги понесувам. Откажал ми ногата надоле, раката ми откажал мускулите веки, и не ми се движат. А що правиш в денот? Еве, последния ме 6 месеца си сама. Сега съм в кревет. Всяките веруват, всяката не. Я комшица тука. В кревет, от не можем се движам и дека и към. Всякам да излезам. Вонка лето седаме тука на стола, поседаме. Нели комшиките ке дойдат, со мен ке поседат. Всяка си има дома работа. Ладно. Аз ако морам да търпам, некои не може да търпе тука, ладно. Ке дойде, ке донесе и ке се води. Там ме сужалила кафе, ке донесе да се напиеме. Некоя чай донесела и пак се води. На време и нехна лекарката ми рече, вика, мораш на време да одам по лекари. Ама оно веке времето помина. Ми е скапан колкото. Ке беше по-лесно да беше звуки тук? Еден да имаш от тебе, друго е. Аз съм немокина, идам на лекар, дека да идам. Ето леп да сакам да идам, мора некой да поръчам, комшика на било кой. Аз се налепе на не да ти го ядам, ама да имаш лепче дома. И за ване ми тежко, и за зоки тежко ми, и за сите ми тежко. Само му остави да се мачам тук. Сите ми фалят. И ключи ми фалят и десни ми фалят. Нема ни да ги видам, не може аз да ги дочекам да ги видам. Много западях с болести. Може би това ви е най-големата жилва, да ги видите. Да. Четири години не съм го видяла тук, ако излезя. И дълго е да ги удължам спрема ванто, да не съм дължна в болницата в Скопие. На коя болница дължите? По 8 септември. Майка Тереза, Кариел, Гастро, там дека шо беше сите тия. Всекъде като що лежиш? Да. Колко дължите? 90 и нещо, ама аз века 3 пъти давам по 100 евро от пензията. Давам я там от пензията. Затова на мене не ме останава дома. И плюс тия шо ми се дадя от тук, шо се събера за време погреба. И тия там се унеси, аз завърши, а тия работа си, що трябваше. И сега остануват тия. Още някои 1000 евро дължите по болниците? Още 50 и нещо има. Би било по-лесно за вас? Да ми се помогне да се удължам. А по това да взимате цялата пензия, иако е минимална? 11 000? Минимална върмки имам за... Да го помината месецът. Да. Дето му иде, много ми тежко. Ама сакам дълговете да ги изчиствам за него и да умрам, не се жалам. Бърм там, дека шо... И аз ще лежам кай него, мирно да лежам. Дълговете да го дължам, друго не. Веке за мене, шо имам това. Малку треба за едно срце да се исполни со среќа. Непроценливо е колку една човечка постапка може да повреди, но и да излечи нечија душа. Некои делчиња душата на тетка Цветанка со ништо не може да се исцелат, но можеме да помогнеме, барем околу оние останатите што со материјално може да се подполнат. Враќање на долгот за ване и 1 метар кубен дрва за огрев е се што оваа немојкна жена посакува во својот живот. Зашто во морето на животот, чистиот образ и мирниот сон не се само една капка, тие се цело едно море.
Гуце Спировски е момче кое на само неколку месеци старост, како бебе, бил оставен пред јавна институција во Скопје од неговата мајка. Го дознал тоа од неговата макија Милица, кога пораснал и одел во основно училиште. Од тој факт и тој момент веќе ништо не е исто во неговиот живот. Се чувствувал предаден и повреден од најблиските. Поради таа болка станови лично со расстройства во свеста и поради дијагнозата на непресметливост, лежал во соодветни институции за тие потреби. Сепак дополнителна тежина е што и татко му бил алкохоличар и не му обезбеди љубав живот во детството. Пораснав само со леп маргарини компири, се сеќава ни солзи ова момче. Не ми испратија ниту на полуматура и матурска прослава и секогаш се разликував од врсниците. Татко ми ја продаде куќата во која живеевме додека јас печале во странство, па останавме на улица. Лани кога тој почина, немав пари ниту да го погребам. Просев од соседите за да го ставам во земја човекот кој ми дарил живот, ке додаде тој. Денес со мојата мајка Милица живееме во соба од нејзиниот татко, која не е во нејзина собственост и може да бидеме на улица во секој момент. Немам работа поради мојата дијагноза, а немам ниту лична карта за да се пријавам за социјална помош. И денес животот е немилосрден кон ова момче и не му дава никакви шанси, ниту да се чувствува како граѓанин на општеството, ниту да биде корисен за него. Затоа за себе и за неговата единствена мајка Милица, како што вели тој, ќе се бори до крај и посака да го стави срцето на дланка. Слагена Санковиќ на само 47 години чувствува преголема тежина во својата душа. Родена во Кози и Дол Трговиште, уште како дете седела под кири и била тепана и омаловажувана од сите. Млада се мажи во Германија, родила три деца. За жал, едното го изгубила и доживеала најголема болка што една мајка може да доживее. И другите две деца, керката и синот, немале ништо подобар живот. Работела како аргат за да дадат за облека и леб за да ги испрати на училиште како другите деца. Била жртва, ке рече таа, на семено насилство, па морала да се одлучи за усамен живот зашто супругот сакал да и ги продаде децата за пари. Не ми треба живот без децата, децидно, ке каже оваа жена. Денес таа живее во едно осамено куќарче во Ранковце, сама и дење и ноќе. Преплашена е за својот живот, која иако е неписмена и не знае дури ни колку години има, сепак знае како е да сака и да се бори за свое. Поради проблемите, керката многу мала се омажила, а синот работи колку да и ја плати киријата и да ја купи лекови. Иако трпи и за леп, се храни по контейнери или на гробишта, ако најде оставена храна по гробовите, вели Слагена. Лекови фрлени во ѓубре знае да ги земи и спореди со незините, па дури и да ги испие ако не е добро. Може би само средства и помош за да извади лична карта и да добива социјална помош или пак да се вработи во некоја фабрика во Паланка е клучот кој би го отворил и решил незиниот проблем за спасно уште еден тажен и невин живот.